и на крајот на тунелот не се гледа светло. Веќе луѓето многу малку веруваат на партиите и мислам дека овој период, барем додека добиеме датум за преговори, на Македонија и потребна една експертска влада. Ние како политичка партија континуирано му укажувавме дека не функционира. Иако не функционира владата, не функционираат повеќе министерства, нема никакви реформи. И несфатливо е за нас од каде таква негативна енергија, по секоја цена една албанска политичка партија која е преполна со интелектуалци, како ниедна до сега, по секоја цена да се пречи, да не функционира, да се блокира. На пример, општина Гостивар нема добиено ни еден проект од владата на Република Македонија за две години, нели? Парите кои што одат во буџетот се пари на граѓаните. Не гледаме сериозни промени, ниту реформи, никаде нема никаква, и ова што се случува со специјалното јавното обвинителство, што беше надеж за сите нас, веќе таа институција мислам дека е комплетно девалвирана. Кога влеговме, ја му верував на премиерот, мислев дека ќе донесе нешто како што треба. Никогаш не сме имале некој конфликт со него, или јас, или претседателот на партијата, господинот Села. Јас стојам на располагање, сепак тој е премиер на државата, ја го почитувам.